Нешто повеќе од четвртина од населението во Македонија, жители на Скопје, веројатно не може да замислат дека околу 80% од територијата на Македонија се уште нема канализациона мрежа. Овој загрижувачки податок го истакна вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев како показател за огромната разлика во развојот на одделени региони во земјава. Според него, владата ќе се залага за еднаков третман на сите региони и население на земјава со помош на проекти кои ќе се реализираат без корупција и насочување на парите на вистинското место. Не може Скопје да биде супер изградено со споменици и одлични згради, а само 14% од населението во Република Македонија да биде покриено со канализации. Тоа не е рамномерен регионален развој. Рамномерен регионален развој е кога малце ќе скратиме од луксузот во големите градови, а ќе направиме повеќе канализации и водоводи во пасивните региони. Тоа што досега е запишано како трошок од Државната каса за регионален развој, надлежните институции планираат да го стават под лупа. Во тек изработка на национална 10-годишна стратегија за еднаков финансиски третман на сите делови од Македонија. Наша цел е да обезбедиме ефикасно распределување и транспарентно распределување на 1% на бруто националниот производ за реални проекти кои ќе имаат навистина ќе имаат клучна важност за развој на планските региони. Проектите за регионален развој поддржани од Европската унија отворија повеќе од 1 милион работни места во земјите членки, велат представниците од унијата. Тоа најчесто подразбира дисперзија на државната администрација низ регионите, на индустријата и трговската мрежа со рамномерен развој на инфраструктурата и транспортната мрежа. Еколошките инвестиции се огромни. Пред вас имам стоят многу потреби. Транспорт, врски, но исто така и рурен развој. И сето ова е во суштината на регионалниот развој. Потребно ни е граѓаните да бидат дел од овој процес. Слабиот развој на малите градови и села резултираше со преселба на дури 1/3 од населението од Македонија во главниот град. Македонија е поделена на 8 плански региони. Со години пратениците од албанскиот политички блок, главно од опозицијата, обвинуваат за запоставување на краиштата од северозападниот дел од земјава. Капиталните проекти, како изградба на патишта, за поранешната власт беше оправдување дека инвестираат за сите подеднакво.